Добивме потврда од една американска фондација за потребните фрижидери на минус 70 степени и тие ќе стигнат на почетокот на јануари и ќе бидат дел од овој еден систем на чување и дистрибуција на вакцините во државата. На тој начин, во соработка со овие оператори, практично само ќе ја дополниме ова една вакцина, а системот ќе функционира како што функционира и сега во делот на складирање и дистрибуција на вакцините. Во однос на приоритетните групи, најпрво дозволете да кажам дека беше однесена одлука дека како приоритет ќе се вакцинираат сите здравствени работници кои работат во ковид центрите или се директно изложени или работат со заболени или суспектни, понатаму делот на здравствени работници кои што работат со земањето на брисеви, понатаму граѓаните над 65 години и пациентите со хронични болести во делот на хронични белодробни и кардиоваскуларни болести според шифрите на диагноза преку системот Мој термин, понатаму вработените во критичната инфраструктура и секако во транспорт. Правилото за примање на вакцина, како за сите други вакцини, така и за ковид вакцината, се прима во обшта добра здравствена состојба. Пациенти кои што прележале ковид, во зависност од состојбата во која што се наоѓаат и временскиот период, секако дека ќе можат и доколку сакаат можат да ја примат ковид вакцината, но имајќи во предвид дека имаме приоритетна листа, ќе треба на некаков начин да се приоритизираат токму тие категории.